Драги гледачи, ова утро сум во домот на почитувание од господин Драги Аргировски, еден од основоположниците на Македонската радиотелевизија, публицист, новинар, писател, кој што ги пишува сите оние работи и кој што сте ги доживеали и поврзани со новинарството и вашето гледиште кон нашето општество. Исто така добитник на највисоката награда 11. октомври за животно дело во новинарството. Добро утро. Добро утро. Мило ми е што е после две години пак за книга правиме разговор за многу актуелна тема. Оваа книга се нови стремежи и раскази, и тоа се нови раскази. Битно е што по мене оваа книга успеа да ја објавам во чест на мојот 85-ти роден ден и 66 години во новинарската професија. А таа професија, знаете вие сега како млада перспективна новинарка, дека е бара на вистина да се борите за вистината, за она што треба се критикува, да се наоѓаат излезни решенија и да се создава една атмосфера на подобрена иднина. Тоа е многу битно, да не правиме омраза, да не создаваме меѓу и како новинари и нашите куќи новинарски да создават наши, ваши, ние сме сите македонци што живееме во Македонија и требаме да бидеме единствени во се и да имаме подобар живот и подобра иднина. Нови стремежи и раскази. Што нови стремежи? За што нови стремежи? Видите, тоа е топу темата е битна што овие три години, две, три години што ја подготвам оваа книга, се содржали колумни околу 40 разговори на актуелни теми. Тие теми се поврзани со економската, социјалната криза во Македонија и така натаму. И со тоа, навистина, се создаде една атмосфера дека не треба да имаме иднина. Иднина мора да имаме, тоа се стремежи. Јас во секој тој текст што го давав, колумна давав како треба да биде. Како треба да биде, да кажеме, подобар живот, како треба се цени историјата, македонскиот јазик и нашиот македонски идентитет. Се тоа содржано во оваа книга, во тој прв дел, што книгата има пет дела, пет поглавја. Првите се нови стремежи, втора е новинарските и книжевни соочувања, третата тема или област с која обработувам се 21 нов расказ за многу битни работи, ќе зборуваме во книга таа тема, посебно за љубовта во третото доба, што е многу битно, кога ќе човек живе во овие години на возраст, не сме да забори дека треба да сака, треба да биде сакан, треба да ја го цени животот, патриотизмот и така натаму. И понатаму ще две поглавја, ја мемуарски записи, тука е за историјата на Македонска телевизија, почетоците и така натаму, и мои средби за незаборав, по која средба за незаборав е и вашата, што ја имаме пред две години. Да, има и нашето интервју, мојато и вашето интервју во самата книга, навистина ми е драго. Како сега гледате на новинарството? 66 години рековте во новинарството. Какви се сега, какви сме ние сега новинарите? Би не искритикувале, дали позитивно, дали негативно, како гледате на тоа? Прашање, тоа е и доста актуелно прашање и во новинарските дружини и меѓу новинарите и така на тоа. Прво, што е најбитно, треба новинарите да бидат посолидарни меѓу себе. Второ, да се борат за вистината. Таа вистина бара на вистина истражување. Да биде против лажните вести. Тие се страшна работа и против популизмот. Не можете вие сега да кажувате сјајно живееме, кога не живееме сјајно. Имаме 230.000 пензионери кои едва со оваа пензија преживуваат. Тоа се факти. И тоа бара да има излезни решенија. И ние новинарите, и политичарите, и самата држава треба да настојува сите проблеми што
се јавуваат, што се актуелни, да наоѓаме стремежи да ги решиме тие прашања. Тоа преку ноќ не може, но може. Има сила, има, да кажеме, таа силата е во единството, во соживотот. Силата е по тоа да сакаме да напредуваме, дока сакаме нашето, да ја сакаме Македонија, да бидеме патриоти во секоја смисла на зборот. Тоа се работи кои не се учат преку ден, се учат со време. И правото новинарство е тоа да се борат за правата вистина и на тој начин да помогнат да се најдат правите патишта за развојот на нашата мила Македонија. Дали тоа го споменувате и во книгата? Да, во книгата има повеќе такви колумни со тоа што навистина ме задоволува што има долгу на Фейсбук и на Вибер, на социјалните мрежи, долгу позитивни коментари, прифаќање на сите тие идеи како да мине, како да биде подобро, како да го проминат тој проблем сегашниот и се што го прави животот. Минатото е, треба во минатото да бидеме, да си го сочуваме, но мораме да живееме во сегашноста, за да не биде подобра идина. Така. Новинарството си го носиме цел живот во себе. Без разлика што сега пишувате, нели? Еднаш новинар, секогаш новинар и има некој адреналин во нашата професија, постојано да истражуваме, па и да се бориме за вистината и за нашата иднина. Што е она, со сама за крај, нели, за да го заокружиме овој разговор, што е она што сметате дека треба да се корегира, поправи, инвестира во нашата држава за да останат младите? Некако станавме држава на пензионери, сакале или не, нели? Може некој ќе се налути и ќе се навреди, меѓутоа станавме држава на повозрастни лица. Младите се почесто и почесто заминуваат. Целта е да ги задржиме. Ние да останеме. Како новинар кој што 60 години ги гледа сите промени, транзиции на нашата држава, што е клучно да останат младите? Па клучно е прво да се цели меѓу себе, да создаваме една целина да спој на мудроста кај старите и на енергијата кај младите. Во тој спој е едината на секоја држава, на секоја младост. Ние сакаме, јас сакам, многу сакам младите да бидат среќни. Може да бидат ако се вработени. Ако се вработени, тие автоматски повеќе ќе принесуваат да биде тој пензиски фонд побогат. Бидејќи што повеќе имаме вработени, пензијскиот фонд ќе биде побогат, со тоа и нашите пензии ќе бидат подобри. Значи тоа е се споено. Не може да ги гледаме во страна само да кажеме проблемите на старите и проблемите на младите. Тоа е единствен спој. Само во решавањето на сите тие проблеми мораме младите да ги задржиме. Мораме да тоа е младост ако се задржи кај нас или да се прати од таму што се во странство. И тоа е многу битно, на тој начин ќе создаваме да вистина оаза на мир во Македонија. Така. Јас се благодарам многу за одвоеното време. Можеме уште многу да зборуваме на оваа тема и за младите, и за повозрасните, и за проблемите, и за новите стремежи и новите раскази. Се надавам дека во наредната книга и ова интервју ќе го ставите во пишана верзија. Тоа настои, тоа ќе биде, со тоа што кога спомнете за раскази, тие се исто во рамките на ова моја сугестија. Старите луѓе, односно, велам ја позрастите, треба да сакат, да бидат сакани, да создават љубов кон татковината, да создават љубов меѓу себе, љубов да, без граници. Значи, во мојата книга имам 20 раскази, токму на таа проблематика. Има проблематика и за минатото, како расказ. Тоа е битна сегашноста и како треба тие возрастни луѓе, тие возрастни икони, што велам јас посебно, да живеат посрещен живот и да се радуваат и на староста. Уште еднаш благодарам, задоволство беше моја за овој интервју. Благодарам јас многу и мен беше задоволство. А да се видиме за... Зашто подготвам нова книга некаде и да тине другата година, само збирка на раскази.